Поради сѐ поголемиот број корона заболени во Делчево, Берово, Пехчево и Виница, Општинскиот кризен штаб на Делчево денес побара помош од Центарот за јавно здравје Кочани. Како Општински кризен штаб бараме помош од епидемиолог или друго стручно лице од Центарот за јавно здравје Кочани, за да може да се интервенира навремено во изработка на епидемиолошките анкети и побрзо доставување на решенијата за изолација. Во контекст на истиот проблем, зголемениот број заболени, денес Делчево се одлучи на нови мерки и препораки. Здравствениот дом Гоце Делчев да формира координативно тело составено од здравствени работници од приватното и јавно здравство со цел навремено собирање на податоците за пациентите и дистрибуција на информациите до МВР и епидемиологот. Да се засилат контролите на угостителските објекти, со посебен акцент на придржување до изречените мерки и протоколи и правилно користење на доделената јавна површина. Освен овие мерки, градоначалникот Трајковски повика и на самосвест и на одговорност во случаите кога граѓаните се без симптоми, а имале контакт со заболени. Почитувани граѓани, бидете совесни и одговорни спрема вашето здравје и здравјето на секој ваш пријател, сосед, колега, но и спрема секој еден жител на нашиот град. Инаку, овие и неколку други одлуки, заклучоци и препораки се донесени на денешната седница на Општинскиот кризен штаб, кој во овие услови е постојано активен.